Заврши проектот Општинско корисна работа во Кочани. Годинава работно ангажирани беа пет невработени лица од општината. Задачите ги извршуваа во текот на изминативе шест месеци, за што добиваа надомест по околу 6000 денари. За некои од нив учеството во проектот им донесе и вработување. Ангажираните лица се задоволни од својот ангажман и мислам дека се постигна целта, бидејќи една од целите е и да бидат конкурентни на пазарот на трудот, а ете, гледаме дека тоа го постигнуваме, бидејќи дел од ангажираните веќе се вработени. Лицата во проектот беа ангажирани во три различни области. Тројца беа ангажирани во давање на услуги на стари изнемоштени лица, од кои што еден беше од ромска националност, еден од рурална средина, значи и на тоа размислуваме, нели? Понатаму, едно лице беше ангажирано во Центарот за донација како посредник за делење на донации, и едно лице во Народната кујна како посредник за делење на храна. Проектот во Кочани се спроведува трета година по ред. Истиот се реализира со средства од UNDP, а во соработка со Центарот за социјални работи од Кочани, Подрачната агенција за вработување и Здружението Благородна мисија.